Синоќ околу 20 часот, полициски службеници на СВР Тетово, Одделение за внатрешни работи Гостивар, го лишиле од слобода 34-годишниот гостиварец ДН, поради сомнение дека 20-тина минути пред тоа сторил кривично дело напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста, како и ИМ на возраст од 35 години и СТ на возраст од 36 години, исто така од Гостивар, поради сомнение за спречување на службено лице во вршење службено дејствие и за невластено снимање. На нивното лишување му претходела пријавена поплака за нарушување на јавниот ред и мир на улица Мара Угринова во Гостивар, пошто биле преземени соодветни службени дејствија од полициските службеници. Тројцата гостиварци задржани се во полициската станица Гостивар и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. На подрачјето на СВР Тетово во изминативе 24 часа, само едно лице ја прекршило одлуката за ограничено движење, поради што било лишено и задржано и против него ќе следува соодветен поднесок. Во овој период вкупниот број на лица спроведени во државен карантин на Тетовско-гостиварското подрачје изнесува 372-јца, а бројот на контроли на лица со потпишани изјави за самоизолација е 28. Покрај ова, реализирани се и контроли на 201 лице со решенија за изолација, издадени од Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Во периодот за кој станува збор, поднесена е кривична пријава против 65-годишен гостиварец, чиј гостителски објект на 8 април, при контрола спроведена од Државен пазарен инспекторат, бил отворен и внатре се служел пијалак.